Сезоната во ДТМ започнува со нови правила. Тие се толку променети што најавуваат нова ера во славниот шампионат. Замислени се да бидат идентични со јапонската Супер ГТ серија, со која од наредната 2020 ќе се возат заеднички трки. Тоа значително ќе ја зголеми конкуренцијата, за што производителите веќе се подготвени. Така, на пример, Ауди, кој ќе настапува со четири тима и осум возила, 2,5 години го развиваше моторот за нив. Според новата регулатива, тој е дволитарски со четири цилиндри и испорачува 610 коњски сили при 9500 вртежи во минута. За време на престигнување со притисок на копче, силината краткотрајно му се зголемува за уште 30 коњи. Со своите 85 килограми за половина е полесен од досегашните V8 машини, а значително е и поекономичен. Ова е доста важно бидејќи количината на гориво е ограничена на 95 килограми на час. Овој мотор е проектиран да издржи цела сезона, односно околу 6000 километри. Со него тркачкиот Ауди RS5 забрзува до 100 километри на час за 2,8 секунди.